Кај си, моли ти, до сега? Знаеш колку е часот? Бев кај другар ми, учевме. Бадала мајка. Подобро да научиш што е карбуратор, бомбина, пумпа за вода, затоа што тоа ти е наука, перспектива, а не таму со некои физии и фузии ви ја полнат главата. Мене Господ ме казни да ми роди женско, подобро раката да ми се сушеше. Не, војне, не го би, аман не го би. Не, не, не. Подобро ќе беше тебе раката да ти се сушеше. Добро, мене да ми се сушеше, што направи? Јадеше, мајки? Не. А зошто не јадеше? Што да ти правам јас сега? Ајде, дојди, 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 ќе најдеме нешто, ајде. Ќе најдеме нешто, ќе се најде. Ајде, седи тука. Седи тука. Што е? Што е? Ами јас моето не го давам. Нека си вечера женската кај другарот ако сака толку. Така е. Мора тако. Тато работи, се труди, ама нема што да правиме. Не е дека немам, не давам, не давам. Така. Ете така. Економијата напредува, утре може кризата ќе помине, после што ќе правиме? А, нека помине. Јас ќе имам. Кој штеди, тој има. Да. Така е. Така е. Па и не сум нешто многу гладна. Така е. Така е, чедо. Така е, мајкина. Треба да ми страдаш малку. Страдањето никому не му наштетило. Пупус краја да е, мајкина. Ако баш дојде до тука, секогаш можеме кучено на ражен, а? На ражен. Леле, тато, немој кучето! Леле, татино, само немој ти да ми цимулиш. Не грижи се, не те давам јас тебе, попрво би умрела од глад за тебе. Не сум штедлив. Ма да не е жилаво. Не сум штедлив. Имам, само паметно трошам. Добро. Свое не давам, туѓо не земам. Освен ако морам, така? Така. Е, па така, нормално. Па таков си сум јас, бре. Србин. Добро. Домаќин. Ете така. Браво. Не грижи се. Не грижи се, добро куче. Нема да биде жилава. Имаш ти месо. Мамо, мамо, а кога јас ќе се мажам?